Приидите, примите светлина од вечната светлина и прославете го Христа кој воскресна од мртвите. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесја, и Тебе светце чисти, Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесје, и нас на земли сподоби, чистим сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесје, и нас на земли сподоби, чистим сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесје, и нас на земли сподоби, чистим сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесје, и нас на земли сподоби, чистим сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесје, и нас на земли сподоби, чистим сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесје, и нас на земли сподоби, чистим сердцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесје, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и на земли чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистим серцем Тебе славити. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небесех, и нас на земли сподоби, чистым сердцем Тебе славити. Да се удостоиме да го чуеме светото Евангелие. Мир на сите. И духови твоему. Ќе се читат од светото Евангелие на светиот апостол и евангелист Матеја. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Кога измина саботата на осамнување во првиот ден од седмицата, дојдоа Марија Магдалина и другата Марија да го видат гробот. И ете, стана голем потрес, ангел Господов слезе од небото, пристапи, го оттргна каменот од гробната врата и седеше на него. Лицето му беше како молња, а алиштата бели како снег. И стражарите, уплашени од него, трепереа и беа како мртви. Ангелот се заврте кон жените и им рече: „Не плашете се, знам дека го барате Исуса распнатиот, не е овде, воскресна, како што беше рекол. Дојдете и видете го местото каде што лежел Господ. Па отидете побргу и кажете им на учениците негови дека он воскресна од мртвите. И ете, ќе отиде во Галилеја порано од вас, таму ќе го видите. Ете, ви кажувам.“ И откако излегоа на брзина од гробот, тие со страв и голема радост отрчаа да им соопштат на учениците негови. Кога одеа да им јават на неговите ученици, ете, Исус се сретна и рече: „Радувајте се.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Слава на светата, едносущна и животворна и неразделна Тројца, постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Да воскресне Бог и да се растурат неговите непријатели и да бегаат од Неговото лице оние што не Го сакаат. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, на оние во гробовите живот им даде. Како што исчезнува чадот, да исчезнат, како што се топи восокот од лицето на огинот. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, на оние во гробовите живот им даде. Овој ден го создаде Господ, да се зарадуваме и веселиме во Него. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробје живот дарував. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробје живот дарува. Христос воскресе из мертви, смертию смерть поправ, и сущим во гробје живот дарував. Христос воскресе из мертви, смертию смерть поправ, и сущим во гробје живот дарував. Подигнете ги порти горништата свои, подигнете се, вечни порти, и ќе влезе Царот на славата. Господ крепкиот и силниот, Господ на војските е Цар на славата. Подигнете ги порти горништата свои, подигнете ги, вечни порти, и ќе влезе Царот на славата. Кој е Царот на славата? Господ крепкиот и силниот, Господ на војските, он е Цар на славата. Подигнете ги порти горништата свои, подигнете се, вечни порти, и ќе влезе Царот на славата. Кој е Царот на славата? Господ крепкиот и силниот, Господ на војските, он е Цар на славата. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во Смртта, смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта, смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта, смртта ја победи, на оние во гробовите живот им даде. Мир од висините и за спасението на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мир во целиот свет, за благосостојба на светите Божји цркви и за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Воскресенија ден просветим ся людием Пасха Господня, Пасха. От смерти Бог жизни и от земли к небеси Христос Бог нас преведе, победную поющия. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Ангел вопијаше: Благодатни, чистая Дево, радуйся. И пак и реку: Радуйся, твой Сын воскресе, тридневен от гроба, и мертвия воздвигнуви, людие, веселите ся. Святи ся, святи ся, Нови Иерусалиме, слава бо Господня на тебе возсияй. Ликуй нине и весели ся, Сионе, ты же, чистая, красуйся, Богородице, ово стани рождества Твое. Благословено е Царството на Отца и Сина и Светиот Дух, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во гробовите живот им даде. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на оние во живот им даде. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мир од висините и за спасението на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мир во целиот свет, за благосостојба на светите Божји цркви и за соединување на сите, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За овој свет храм и за оние кои што со вера, набожност и страв Божји влегуваат во него, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За високопреосвештениот митрополит Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски Тимотеј, за чесното свештенство, преподобното монаштво, Христовото ѓаконство и за сиот клир, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За благочестивиот православен народ наш, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да помага и да покори под нозете нивни секој непријател и противник, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За овој град, за оваа земја, за нашата земја и за целиот свет и луѓето што живеат во него, со вера да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За благопријатен воздух, за изобилие на земни плодови, мирни времиња, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За оние кои што пловат, патуваат, боледуваат, страдаат, за заробените и за нивно спасение, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се избавиме од секаква скрб, гнев и опасност, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Заштити, спаси, помилуј, запази ни, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија. Пресвета Богородице, спаси не. Откако ја спомнавме со сите свети самите себе, еден и друг и сиот наш живот на Христа Бога да му го предадеме. Тебе, Господи. Зашто Тебе ти прилега секоја слава, чест и поклонување на Отецот, Синот и Светиот Дух, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Воскликни му на Бога, земјо цела, по молитвите на Богородица: Спасителу, спаси не. Воскликни му на Бога, земјо цела, воспејте го името Негово, создадете му слава и пофалба. По молитвите на Богородица: Спасителу, спаси не. Кажете му на Бога колку се страшни делата Негови, поради големината на силата Твоја ќе ти се покоруваат непријателите Твои. По молитвите на Богородица: Спасителу, спаси не. Целата земја ти се покорува и ти пее на Твоето име. Молитва ми, Богородица, Спасе, спаси нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Молитва ми, Богородица, Спасителу, спаси не. Пак и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуј. Спомнувајќи ја Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија. Пресвета Богородице, спаси нас. Со сите свети и самите себе, еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Господи Боже наш, спаси ги Твоите луѓе, благослови го Твоето наследство, запази ја полнотата на Твојата црква и освети ги оние кои ја сакаат убавината на Твојот дом. Ти прослави ги нив со Твојата божествена сила и не не остави нас кои што се надеваме на Тебе. Зашто Твоја е власта, царството и силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Боже, биди милостив кон нас и благослови не. Спаси не, Сине Божи, воскресе из мертви, поющия Ти. Алилуја. Боже, биди милостив кон нас и благослови не, освети не со лицето Твое и помилуј не. Спаси не, Сине Божи. За да те познаат на земјата патот Твој и меѓу сите народи спасението од Тебе. Спаси не, Сине Божи, воскресе из мертви, поющия Ти. Алилуја. Да те прославуваат народите, Боже, сите народи да те прославуваат. Спаси не, Сине Божи, воскресе из мертви, поющия Ти. Алилуја. Единородни Сине и Слове Божи, безсмертен си, изволиви спасенија нашего ради, воплотитися Святија Твоја Богородице и Приснодеви Марии, непреложно очеловечивися, распнися же, Христе Боже. Пак и пак, во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Заштити, спаси, помилуј, запази ни, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Спомнувајќи ја Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија, самите себе, еден и друг и сиот свој живот на Христа Бога да му го предадеме. Тебе, Господи. Зашто си благ и човеколюбив Бог, и Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца, Сина и Светиот Дух, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Да воскресне Бог. Да воскресне Бог, да се распраснат непријателите Негови. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Да воскресне Бог, да се распраснат непријателите Негови, нека се разбегаат пред лицето Негово оние кои Го мразат. Христос воскресна од мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Како што димот исчезнува, така да исчезнат, како што восокот се топи од оган. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Така да загинат грешниците од лицето Божјо, а праведниците да се развеселат. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, и на тие во гробовите живот им даде. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробе живот дарува. Премудрост, прости. Ангел вопијаше: Благодатни, како рамни понаравна апостолите и учители на словенските страни, богомудри Кириле и Методие, молете го Господа, род насем, да ги утврди сите словенски народи во православие и единомислие, да го умири светот и да ги спаси нашите души. Со зборови си ги утврдил народите кон вера. преблаженен, кон божествени блажен живот, со чудеса си ги просветил оние што пристапуваат верно кон Тебе, преславно осветлувајќи ја темнината со знаменија. Заради тоа го славиме Твојот божествен спомен, Климент, милуј. Зашто си свет, Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Елици во Христа крстистесја, во Христа облекостесја. Алилуја. Елици во Христа крстистесја, во Христа облекостесја. Алилуја. Елици во Христа крстистесја, во Христа облекостесја. Алилуја. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Во Христа облекостесја. Алилуја. Елици во Христа крстистесја, во Христа облекостесја. Алилуја. Вон мен, мир на сите. И духови твоему. Прокимен, глас осми. Овој ден го создаде Господ, да се радуваме и веселиме во него. Славете го Господа, оти е блажен, оти милоста негова е вечна. Премудрост. Од Делата на светите апостоли, читање. Да внимаваме. Првата книга, о Теофиле, ја напишав за се она што Исус почна и да врши и да учи, до денот кога се вознесе, откако преку Светиот Дух им даде заповеди на апостолите што беше ги избрал, а на кој им се претстави жив по своето страдање со многу верни докази, јавувајќи им се преку 40-тите дни, изборувајќи им за Царството Божјо и собирајќи ги, он им заповеда: „Не оддалечувајте се од Ерусалим, туку чекајте го ветувањето од Отецот, за кое сте слушале од мене. Зашто Јован крштеваше со вода, а вие не по многу дни од денес ќе бидете крстени со Светиот Дух.“ А тие, кога се собраа, го прашаа, велејќи: Во ова време ли го востановуваш, Господи, царството Израелево? И он ни одговори: Не е ваше да ги знаете времињата или годините што Отецот ги задржал во својот власт, но ќе примите сила кога врз вас ќе слезе Светиот Дух и ќе ми бидете сведоци во Ерусалим и во цела Јудеја и Самарија и дури до крајот на земјата. Мир на тебе што ни читаше. Алилуја, алилуја, алилуја. Премудрост, простум да го ислушаме Светото Евангелие. Мир на сите вас. И духови твоему. Ќе се читат од Светото Евангелие на светиот апостол и евангелист Јована. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во почетокот беше Словото, и Словото беше во Бога, и Бог беше Словото. Овој беше во почетокот во Бога, сѐ преку него постана, и без него ништо не стана, кое што постана. Во него имаше живот, и животот беше светлина на луѓето. И светлината во темнината свети, и мракот не ја опфати. Имаше еден човек по име Јован, испратен од Бога. Тој дојде за сведоштво, да сведочи за светлината, та сите да поверуваат преку него. Тој не беше светлина, туку да сведочи за светлината. Постоеше вистинска светлина, која го осветлува секој човек што доаѓа на свет. Во светот беше и светот преку него постана, но светот не го позна. Дојде при своите и своите не го примија, а на сите што го примија, на сите што веруваа во неговото име, им даде можност да станат синови Божји. Тие не од крв, ни од похот телесна, ни од похот машка, а од Бога се родија. И Словото стана тело и се всели во нас, полно со благодат и вистина. И ние ја видовме неговата слава, слава како на еднороден од Отецот. Јован сведочеше за него и викаше, зборувајќи: Овој беше за кого ви реков: Кој што иде по мене е пред мене, оти постоеше порано од мене. И од неговата полнота ние сите примивме благодат врз благодат. Зашто законот беше даден преку Мојсеја, а благодата и вистината произлегоа од Исуса Христа. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. речеме, сите од сета наша душа и од сета наша помисла да речеме. Господи, помилуј. Господи, Вседржителу, Боже на нашите татковци, Ти се молиме, чуј не и помилуј. Господи, помилуј. Помилуј не, Боже, по Твојата голема милост, Ти се молиме, чуј не и помилуј. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Уште се молиме за благочестивиот христолюбив православен народ наш, за неговиот мир, живот, здравје, спасение. Господ нашиот Бог да му помага во сѐ и да покори под неговите нозе секаков непријател и противник. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Уште се молиме за високопреосвештениот митрополит наш Димотеј и за често и сето во Христа наше братство. Постојано, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Уште се молиме за блажените и секогаш спомнувани создатели на овој свет храм, за сите порано упокоени браќа и отци наши, кои почиваат овдека и насекаде во светот. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Уште се молиме за милост, живот, здравје, спасение, посетување, простување, разрешување од гревовите на Божјите раби и на сите благочестиви православни христијани кои живеат во оваа парокија, во овој град и браќата на овој свет храм. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Уште се молиме за оние кои придонесуваат и добро прават за овој свет и сечесен храм, за оние кои што се трудат, пеат, за луѓето кои присуствуваат, очекувајќи од Тебе голема и богата милост. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Синови Твои, луѓе кои чекаат од Тебе милост. Зашто си милостив и човеколюбец Бог, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Пак и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Заштити, спаси, помилуј и запази ни, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Премудрост, та секогаш пазени под Твојата власт, Тебе слава Ти вознесуваме, на Отца, Сина и Светиот Дух. Постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Иже херувим. Да одложиме секогаш живот на грижа. Да го приме Царот на сите невидливо Тајно. Иже херувими тајно образујачки живот. Тајно. Образујуще. Ние изобразуваме херувимите на Животворната Тројца, Трисвета Тесна и пееме сега да одложиме секогаш живот на грижа. Да го приме Царот на сите невидливо носен ангелските чинови. Алилуја, алилуја. И животворяще Троице, Трисвятую песен припевајуще. Всякое ныне житейское отложим попечение. Всякое ныне житейское. Отложи попечение. Боже, очисти ме негрешниот и помилуј ме, Боже, очисти ме негрешниот и помилуј ме, Боже, очисти ме негрешниот и помилуј ме. Простите, браќа и сестри, помолете за мене грешниот. Боже, очисти ме грешниот и помилуј ме. Земете светите. Благочестивиот и христолюбивиот род наш православен христијански, да го спомне Господ Бог во Царството Свое, сега, секогаш и во сите векови. Високопреосвещениот митрополит Дебарско-Кичевски, Сиднејски Тимотеј, чесното свештенство, преподобното монаштво, Христовото ѓаконство и сиот свештенички, свештеномонашки, свештеноѓаконски чин, да го спомни Господ Бог во Царството Свое, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Ктиторите, градителите, украсителите, помагателите и пеачите во овој свет и сечесен храм, да ги спомне Господ Бог во Царството Свое, сега, секогаш и во сите векови. Болните по болниците, оние кои патуваат по земја, вода и воздух, пеачите и сите вас, вашите фамилии, вашите роднини, блиски и пријатели и целиот православен род христијански, да го спомни Господ Бог во Царството Свое, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Да ја исполниме нашата молитва пред Господа. Господи, помилуј. За предложениве чесни дарови, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За овој свет храм и за оние кои што со вера, набожност и страв Божи влегуваат во него, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се избавиме од секаква скрб, гнев и опасност, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Заштити, спаси, помилуј и запази ни, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Целиот ден да ни биде совршен, свет, мирен и безгрешен, просиме од Господа. Подај, Господи. Ангел на мирот, верен раководител, пазител на нашите души и тела, просиме од Господа. Подај, Господи. Прошка и разрешување на нашите гревови и прегрешенија, просиме од Господа. Останатото време од нашиот живот во мир и покајување да го завршиме, просиме од Господа. Подај, Господи. Христијански крај на нашиот живот, безболен, непосрамен, добар одговор на страшниот Христов суд, просиме. Подај, По милосрдието на Твојот Еднороден Син, со кого си благословен, со пресветиот, благиот и животворниот Твој Дух, сега, секогаш и во сите векови. Тебе, Господи. Амин. По милосрдието на Твојот Еднороден Син, со кого си благословен, со пресветиот, благиот и животворниот Твој Дух, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Мир на сите вас. И духови твоему. Да се сакаме еден со друг, та со едномислие да исповедуваме: Ќе Те возљубам, Господи, крепост моја, Господи, моја тврдина и прибежище, мој избавител мој. Ќе Те возљубам, Господи, крепост моја, Господи, моја тврдина и прибежище, мој избавител мој. Ќе Те возљубам, Господи, крепост моја, Господи, моја тврдина и прибежище, мој избавител мој. Во името на Отецот. Амин. И Синот. Амин. И Светиот Дух. Амин. Сега, секогаш и во сите векови. Амин. Христос меѓу нас. И ќе биде. Христос меѓу нас. И ќе биде. Христос меѓу нас. И ќе биде. Двери, двери премудростию, вон ме. Верувам во едниот Бог, Отец, Содржител, Творец на небото и на земјата, на сѐ видливо и невидливо, и во едниот Господ Исус Христос, Синот Божји, единороден, кој е роден од Отецот пред сите векови, светлина од светлина, вистински Бог од вистинскиот Бог, роден, нестворен, едносуштен на Отецот, преку кого сѐ станало, кој заради нас луѓето и заради нашето спасение слезе од небесата и се воплоти од Светиот Дух и Дева Марија и стана човек, кој беше распнат заради нас во времето на Понтиј Пилат и страдаше и беше погребан, и кој воскресна во третиот ден според Писмото, и кој се вознесе на небесата и седи одесно на Отецот, и пак ќе дојде со слава да им суди на живите и на мртвите, и неговото царство ќе не има крај. И во Светиот Дух, Господ, кој дава живот, кој исходи од Отецот, кому заедно со Отецот и Синот му се поклонуваме и го славиме, и кој говорел преку пророците. Во една света, соборна и апостолска црква исповедувам едно крштавање за простување на гревовите, го чекам воскресението на мртвите и животот на идниот век. Амин. Да застанеме. Да застанеме добро, да стоиме со страв, да внимаваме светите дарови во мир да ги принесеме. Благодата на нашиот Господ Исус Христос и љубовта на Бога и Отца, заедницата на Светиот Дух, да бидат со сите вас. И со духом твоим. Горе да ги имаме. Горе да ги имаме срцата. Ги имаме кон Господа. Да му благодариме на Господа. Достојно и праведно ест поклањати ся Отцу и Сину и Святому Духу, Троицу единосущную и неразделную. Ангелите. Победната песна ја пеат, воскликнуваат, извикуваат и говорат: Свят, свят, свят Господ Саваот, исполн небо и земја слави Твоеја. Осана во вишни, благословен граде во имя Господне. Осана во вишни. Примете, јадете, ова е моето тело, кое се прекршува за вас за опростување на гревовите. Повечера исто направи со чашата, велејќи амин. Пијте од неа сите, ова е мојата крв на Новиот Завет, која се пролева за вас и за мнозина, за опростување на гревовите. Твои од твоите ти принесуваме од сите и за се. Тебе благодарим, Господи. Господи, Ти кој пресветил Твој Дух во третиот час го испрати Твоите апостоли, благите одзема срце чисто. Господи, за трезво да се дошли за постојано гревот и за постојаното светиот Твој. Особено Ти ја принесуваме оваа света и бескрна жртва во чест и спомен на пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија. Ангел вопијаше: Благодатнај, чистаја Дево, радуј ся. И пак и реку: Радуј ся, твој Син воскресе тридневен од гроба, и мертвија воздвигнови, людие, веселите ся. Свети ся, свети ся, Нови Ерусалиме, слава Господня на тебе воссия. Ликуј нине и весели ся, Сионе, ти же чистаја красуј ся, Богородице, ово стани Рождества Твоего. Спомни го, Господи, најнапред високопреосвештениот митрополит Тимотеј и подари го на Твојата света црква, та во мир, цел, здрав, долговечен, правилно да раководи со словото на Твојата вистина. И всех, и вся. И дај ни, Господи, со една уста и едно срце да го славиме и воспеваме Твоето пречесно и великолепно име, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. И да бидат милостите на великиот Бог и Спасителот наш Исус Христос со сите вас. И со духом твоим. Откако ги спомнавме сите свети, пак и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За принесениве осветени чесни дарови да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да човеколюбивиот Бог наш, откако ќе ги прими во својот свет наднебесен и духовен жртвеник како благопријатна духовна миризба, да ни испрати божествената благодат и дарот на Светиот Дух, да се помолиме. Господи, помилуј. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуј. Целиот ден совршен, свет, мирен, безгрешен, самите себе, еден друг го просиме од Господа. Подај, Господи. Ангел на мирот, верен раководител, чувар на нашите души и тела, од Господа просиме. Подај, Господи. разрешување на нашите гревови и прегрешенија, од Господа просиме. Подај, Господи. Се што е добро и полезно за нашите души и мир во светот, од Господа просиме. Подај, Господи. Останатото време од нашиот живот да го поминеме во мир и покаяние, од Господа просиме. Подај, Господи. Христијански крај на нашиот живот, безболен, непосрамен, мирен, да дадеме добар одговор на страшниот Христос суд, просиме. Подај, Господи. Откако испросивме соединување во верата и заедница со Светиот Дух, самите себе, еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Удостојне, Владико, со смелост без осуда да смееме да те повикуваме, тебе, небесниот Бог Отец, и да говориме. Отче наш, иже еси на небесех, да святи ся имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас од лукаваго. Зашто Твое царството и силата и славата на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Мир на сите. И духови твоему. Главите ваши приклонете ги пред Господа. Ти благодариме, милостиви Царю, кој со својата неизменна сила си створил сѐ и со мноштвото на Твојата милост од митие Твои тие си придал сѐ. Самиот Ти, Владико, погледни од небесата на тие што ги приклонија главите свои, зашто не ги приклонија пред тело и крв, туку пред Тебе, нашиот Бог. Владико, продолжение раздели ги на сите за добро, секому според неговата потреба. Плови со оние што пловат, патувај со тие кои патуваат, болните исцелиј ги, лекару на душите и телата. По благодата, добрините и човеколюбието на единородниот Твој Син, со Него си благословен, со пресветиот и благоживотворниот Твој Дух, сега, секогаш и во сите векови. Вонмем святая святым. Един свят, един Господ, Исус Христос, во славу Бога Отца. Амин. Исполни, Владико, светиот путир со полнотата на Твојот Свет Дух. Амин. Верувам, Господи, исповедувам дека Ти си навистина Христос, Син на живиот Бог, кој дојде во светот да ги спасиш грешниците, од кои прв сум јас. Уште верувам дека ова е самото Твое пречисто тело и ова е самата Твоја чесна крв. Затоа Ти се молам, помилуј ме, прости ми ги моите прегрешенија, волни и неволни, направени со збор или со дело, со знаење и незнаење, и остави ме неосудено да се причестам со Твоите пречисти тајни за прошка на гревовите, за вечен живот. Сине Божи, прими ме денес како учесник на Твојата тајна вечера, зашто тајната нема да ја кажам на Твоите непријатели, ниту цели ќе Ти дадам како Јуда, но како разбојникот ќе Те исповедам: спомни се, Господи, во Царството Твое. Господи, причестувањето со Твоите свети тајни да не ми биде за суд и осуда, но за исцелување на душата и на телото. Со чесната и свесвета крв на Господа и Бога Спасителот наш Исус Христос се причестувам јас, грешниот слуга, протоиереј Наум, за опростување на моите гревови и за вечен живот. Амин. Со страв Божи, вера, љубов и надеж пристапете. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта го ја победи, на оние Спаси ги, Боже, Твоите луѓе и благослови го Твоето наследство. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробие живот дарува. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробие живот дарува. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробие живот дарува. Благословен Бог. Постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Христос воскресна од мртвите, со смртта смртта ја победи, на оние во гробовите живот им даде. Со мир да излеземе. Во името на Господа. Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Господи, Ти кој ги благословуваш оние кои Те благословуваат и кој ги осветуваш тие кои што се надеваат на Тебе, спаси ги Твоите луѓе и благослови го Твоето наследство. Сочувај ја полнотата на Твојата црква и освети ги тие кои го сакаат благолепието на Твојот дом. Ти прослави ги нив со Твојата божествена сила и не не оставај нас кои што се надеваме на Тебе. Дарувај му мир на Твојот свет, на црквите Твои, на свештениците, на народот наш, на кристолюбивата војска и на сите Твои луѓе. Зашто давањето на секое добро и на секој совршен дар е одозгора, доаѓа од Тебе, Отецот на светлината, и Тебе слава Ти вознесуваме, благодарност и поклонение на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробие живот дарува. Христос воскресе из мертви, смертию смерть попра, и сущим во гробие живот дарува. На Господа да се помолиме. Господи, помилуј. Благословението Господово и милоста Негова да дојде на сите вас, постојано, сега, секогаш и во сите векови. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, надеж наша, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Христос воскресе из мертви, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј, Отче, благослови. Христос е вистинскиот Бог наш, кој што воскресна од мртвите, по молитвите на својата пречиста и преблагословена мајка, по молитвите на светите праведни Боготец Јоаким и Ана, по молитвите на свети Кирил и Методија, по молитвите на свети Климент Наум, Сава, Горазд и Ангеларија, по молитвите на свети Никола архиепископ Миликински чудотворец, по молитвите на свети Јован Рилски, Прохор Пчински, Гаврил Лесновски, Јоаким Осоговски, Иларион Мегленски, Нектаре, Агатангел Битолски, по молитвите на свети Сава Освештени, по молитвите на свети Герасим Јордански, по молитвите на свети Гаврил Светогорец и сите свети да не помилуват и спасат, како благи човеколюбиви. Амин. По молитвите на сите свети отци наши, Господе Исусе Христе, Боже наш, смилувај се на нас. Амин. Да му благодариме на Бога кој ни дарува победа. Возљубени празниколюбци, Велигден, денот на Христовото воскресение, е празник на победата и празник на животот. Овој е денот во кој Господ ја објави својата победа пред очите на народите и сите краишта земни го видоа спасението. Овој ден е денот на животот, и тоа вечниот живот, денот кој ни донесува радување, кое што никој не може да ни го одземе. На Велигден, на овој најголем христијански празник, ја исповедуваме тајната на победителот, самиот Господ Христос, кој преку своето славно воскресение од мртвите ја победи смртта и смртно го облече во бесмртно. Денес е денот кога ни се откри тајната на љубовта Божја кон човечкиот род, која остана вечна врска помеѓу човекот и Бога, потврдена преку крстот и воскресението Христово, како и преку подвизите на сите богоугодници и достојни последователи во изминатите 20 столетија. Радувајќи се на денешниот празник над празниците во Црквата Христова, повикани сме секогаш и пред секого да го исповедаме Христа распнатиот, воскреснатиот и прославениот. Како вистински христолюбци, повикани сме да ја благовестиме победата над смртта, над гревот и омразата, над неправедноста и насилството, над страдањата и темнината и да придонесуваме да завладеат праведноста, мирот и радоста во Светиот Дух. Со Христовото воскресение се прекина силата на смртта и тоа стана темел на нашата вера и врата за вечна заедница со Бога. Тоа е гаранција за нашето воскресение, зашто Христос воскресна од мртвите и со тоа стана првина за умрените. Во Него сите ќе бидат оживеани, оти љубовта Божја е посилна од гревот и смртта. Драги браќа и сестри, празникот на Христовото воскресение не потсетува да размислуваме за своите постапки и да се стремиме кон добродетелен живот. Па кога би се навратиле повеќе на потребата од покаяние и праведно живеење, ако не на денот на Христовото воскресение, ако не на денот кој им дава смисла на човечкиот живот и на постоењето? Па затоа, празнувајќи и споделувајќи ја радоста на Христовото воскресение, да исповедаме дека верата во воскресението е извор на слободата и на љубовта, зашто преку Христа станавме и вистински слободни и духовно силни. Христовата љубов е неопходна во овој свет, особено денес, кога човештвото во голема мера е заробено од самолюбие и рамнодушност, од лакомост за богатење и моќ, од овоземни задоволства и од суетна слава. Љубовта е најголемата сила, но таа е силна само тогаш кога е во заедништво со Христа и со Неговата неизмерна љубов, кога станува наше сведоштво и наш начин на живеење. Впрочем, само во богочовечката личност на воскреснатиот Спасител можеме да најдеме тивко пристаниште од сите искушенија и исцеление од последиците на гревот. Неговата победа на гревот и смртта ни дава и нам сила да се бориме со искушенијата на денот и со духовите на злобата кои предизвикуваат безнадежност, осаменост во душите на луѓето, честопати проследени со нетрпеливост и насилство, со неморални дела и судири. Затоа е потребно да бидеме достојни почитувачи на светото Евангелие и исполнители на Христовите заповеди, како што порачува и самиот Спасител кој вели: „Кој го слуша словото мое и верува во оној кој ме пратил, има живот вечен и нема да дојде на суд, туку преминал од смрт во живот. Благочестиви христијани, Христовата победа над гревот и над смртта, претрпеното распетие и славното воскресение е најголемата победа на сите времиња. Таа е единствена и вечна и постигната е еднаш за секогаш. Затоа само соединети во Христа преку молитвата, преку светите тајни и со исполнувањето на неговите заповеди можеме да го победиме гревот и да се здобиеме со спасение и вечен живот. Светата Евхаристија е најпотребната заедница на верните во црквата со Господа Христа. Кога сме соединети во заедничка молитва, Христос е присутен помеѓу нас, а и при причестувањето со светите тајни го вселуваме Христа во нас, како што и самиот ни порачува: „Кој го јаде моето тело и ја пие мојата крв, има живот вечен, и јас ќе го воскреснам во последниот ден. И кој јаде од моето тело и пие од мојата крв, ќе биде во мене и јас во него.“ Христос е и ќе биде тајно присутен во својата црква сѐ до крајот на вековите и неа вратите на пеколот нема да ја надвладеат. Благочестиви христијани, поминуваме низ еден период кој од нас бара послушност и воздржување. Појавата на коронавирусот во светот не натера да внимаваме и на нашето, и на здравјето на нашите ближни. Затоа да се придржуваме по советите и мерките изречени од надлежните институции и сите заедно да придонесеме да се намали и спречи ширењето на заразата. На нашите верници им советуваме да истраат и да се не вознемируваат затоа што не можат да присуствуваат бројно на светите богослужби во храмовите, како и претходните години и секогаш. Им препорачуваме да се молат во своите домови и срца за Бог да не избави од оваа опасна болест. Да се молиме за медицинските лица, да се молиме за заболените да оздрават и како и за спасение на душите на оние кои не ја добија битката со болеста. Да се молиме Бог да ни ги прости нашите гревови и да не помилува, зашто само Бог ни е прибежиште и сила и докажан помошник во неволја. Затоа во маката да бидеме трпеливи, а во молитвата постојни, зашто воскреснатиот Господ е нашата надеж. Нека овој период ни биде време за покаяние и за засилена молитва и искушенијата што се не снајдоа, нека ни бидат за утврдување во верата и за духовно напредување, сѐ возможно за оние што веруваат, зашто Господ знае како да ги избавува побожните од искушенија. Воскреснатиот Спасител е лекарот на душите и телата, и тој лекува и обновува, ја осветува и ја вознесува човечката природа. Затоа и не само во овие празнични денови, туку постојано и насекаде да живееме светоста на нашата христијанска вера, на верата што ја победи светот, да ја споделиме со сите радоста на воскресението на вечниот Лечител и никогаш да не заборавиме на тоа дека колку сме поблиску до Бога, толку и Бог ќе биде близу до нас. Возљубени, како што веќе обзнанивме, годинава се навршуваат 1000 години од основањето на Бигорскиот манастир. Тоа е годишнина со која би се гордеел секој народ и секоја црква. Со Божја помош и со застапништво на Свети Јована Крстител, Македонската православна црква достоинствено ќе го одбележи милениумското постоење и ќе ја истакне улогата и местото на ова големо македонско светилиште во духовниот живот на македонскиот народ и во минатото во нашата Света Гора. и во сегашноста, а и во иднината. На сите чеда на Македонската православна црква Охридска архиепископија, во татковината и насекаде во светот, ви го честитаме празникот на Христовото воскресение со најрадосниот поздрав: Христос воскресе и навистина воскресе. Драги браќа и сестри, не можам да не се обратам со една голема благодарност кон високопречесниот парохиски свештеник отец Игор Младеновски од нашата Македонска православна црква Свети Никола во населбата Кабрамата, која во овие тешки моменти заедничко ја споделуваме грижата на некој начин да го очуваме вашето внимание, да ја задржиме и вашата вера на некој начин. Посебна благодарност имаме од мое лично име, од името на отец Игорам Младеновски, кон несебичноста на Виктор Ружинов и Винц Панов, што нашите молитви ги приближија до сите вас, благочестиви христијани, како тука во Австралија, така и надвор од големиот австралиски континент. Му благодариме, му го честитаме големиот празник, семејно, да Господ му ја преумножи љубовта, радоста и секоја добрина во нивните семејства. Христос воскресе! Вистина воскресе! Христос воскресе! Вистина воскресе! За многу години. Спомни ги, Господи, за здравје и спасение чедата Твои, протонаум со семејството, протопрезвитера Иванка, Роберт, Мери, Анита, Филип, Мартин, Мина, Матеја, Зорица, Викенти, Климе, Гордана, Даниела, Ѓорѓи Костадинов, Виолета Никодимовска, Ристе Николовски, Кајл Димовски, Драги Србиновски, Белинда Зуламовски, Мајкл Бечваровски, Алекс, Вера, Алекс Вулкановски, Дијана Јовчевска, Ангелина Илиевска. Спомни ги, Господи, чедата Твои Пере и Љубе Тасевски, Петар Бечваровски, Даниел Бечваровски, чедата Твои Стивен, Христина Богдановски, Џорџи, Нада Чанковски, Кристијан Јовановски, Петар и Љуба Тасевски, Џина Медокс, Ник Александров, чедата Твои Жарко Никодимовски, Игор Александров, Тони Трајчевски, Кире Проштиженовски, Џорџ Митре, Маја Окичевиќ, Филип Деспотовски, Александар Карамфиловски, Ник Треневски со семејството. Спомни ги, Господи, чедата Твои Лидија Недановска, Николче Ристевски, Мери, Димитар Тодоровски, Љубица Наумовска, Ана Бечваровска, Билјана Младеновски, Анита Кочанковска, Светлана Мариновска со семејството, чедата Твои Димитрија Простиженовски, Љубомир Спирковски, Стевче Простиженовски, Зоран Спирковски, Оркан Гавазов, Адриан, Адриана, Ивана, Синди и Арсовски, чедата Твои Ангел, Ник, Кире Ангелов, Алек Ангелов, Ромче Ангелов, Ленче Ангелов, чедата Твои Зоран, Доминик, Јакоб, Џошуа Ломба, чедата Твои Петар Богдановски, Слободан и Даница Ангеловски, Петар Талевски, семејството Јанковски, Весна Гаговски, Лилијана со семејството, Емилија, Мери и Роб, за здравје и спасение. Амин.